Почитувани сограѓани, време е Кавадарци да добие отворена и услужна општина. Време е Кавадарци да добие градоначалник кој ќе биде тука секогаш за вас, граѓаните. Се обврзувам како иден градоначалник, барем еднаш неделно, да има отворен ден во општината за средби со вас, мои сограѓани. Градоначалникот постои тука за граѓаните. Како иден градоначалник, секогаш ќе бидам тука да ве слушнам и ќе дадам сѐ од себе да ги решам вашите проблеми. Против кандидатот од ВМРО-ДПМНЕ, со проектот наречен „Мој општинар“, најави дека ќе направи систем на владеење каде никој нема да има шанса да допре до него, туку решавањето на проблемите ќе го прави преку посредници. Ние веруваме дека градоначалникот е тука за граѓаните и е обврзан да разговара директно со граѓаните. Тоа е суштината на демократијата и на водењето на општината. Општина Кавадарци не е и нема да биде приватна фирма. Таа им припаѓа на сите граѓани подеднакво. Токму затоа, уште првиот ден по изборите, ќе ја отвориме општината, за да може секој наш сограѓанин да добие навремени, квалитетни и поевтини услуги. Ќе воведиме и двократно работно време на општинската администрација. Ќе воспоставиме и кол центар каде граѓаните ќе можат да се жалат за работата на институциите и на одредени служби. Одредени седници на Советот на општината ќе се одржуваат и по селата. Почитувани сограѓани, вие заслужувате градоначалник и советници кои ќе бидат тука за вас и за вашите потреби. На Кавадарци му треба нова, одговорна локална власт, квалитетен тим, но и луѓе кои ќе бидат блиски до граѓаните. Мојата визија е Кавадарци да стане модерен европски град. Со чесна и искрена работа, со посветеност, со добар тим и програма, Кавадарци може да стане општина за почит. Граѓаните на Кавадарци тоа го заслужуваат.